Систематизацијата во детската градинка Вера Цирвири Трена беше најинтересна за штипските советници. За опозицијата клучно беше колкумина и со каков статус работат таму. Колку вработени од јавното претпријатие Македонски шуми има распределено на работа во општата детска градинка Вера Цирвири Трена? Колку моментално во детската градинка Вера Цирвири Трена има волонтери? Детската градинка Вера Цирвири Трена презедовме пет вработени. Значи, сите пет вработени се однесува на работно место хигиеничар. Моментално има 24 волонтери. Во текот на годината може да се запишуваат и отпишуваат деца од детската градинка и во тој случај ние не можеме да определиме, значи, колку точно вработени, односно обемот на работа колкав ќе биде во текот на годината и целата ситуација ја надминуваме со ангажирање на волонтери. Дискусијата заврши со напуштање на салата од страна на советниците од СДСМ, како резултат на старо незадоволство поврзано со членовите на управните одбори. И знаејќи го нашиот принципиелен став по однос на ова прашање, сакам да кажам, сакам да најавам дека оваа одлука што треба да донесе Советот во смисла на согласност на веќе донесена одлука од страна на ваков училишен одбор, нема да ја поддржиме, нема да учествуваме во нејзино донесување, гласајќи за неа на било каков начин. Но вака принципиелни, социјалдемократите не биле на седница на комисија каде за систематизацијата сепак гласале, тврдат од ВМРО. На седницата си излегуваат, ја напуштаат и не ни даваат никакво образложение зошто гласале на таа комисија против овој правилник. Мислам дека не е во ред за секоја работа да се гласа против, а да не се даде никакво образложение. На крај, систематизацијата беше усвоена со мнозинство гласови, а освен за неа, советниците дискутираа и за извршувањето на буџетот, реонизација на училиштата и промени на урбанистички планови.